Децата и младите од Вратница и околните населени места од денес ќе имаат можност да уживаат во проекциите на филмови во новата киносала. Главна цел е заживување на културниот живот во руралните средини. Новата киносала се наоѓа во просториите на интернатот при Основното училиште „Симче Настовски”. Првата проекција беше наменета за најмладите. Целта на оваа иницијатива е заживување на културно-забавниот живот на младите во една рурална средина како што е Вратница. Голема е поддршката и од Општинското основно училиште „Симче Настовски“ Вратница во отстапување на простор и секаква друга поддршка, а секако и добивме огромна поддршка од младите и сите граѓани од селата Вратница, Рогачево, Старо Село, Беловиште, Орашје и Јажинце. Значи, оваа иницијатива е мултиетничка, така да се опфатени сите околни села на Вратница. Наредните денови ќе продолжат за сите училишта кои се во општина Јагуновце, ќе им понудиме да дојдат да го посетат нашето кино, што значи дека неделава ќе биде цело време проекција. Ова е само промотивно денеска. Во рамки на активностите на иницијативата „Наше кино“ беше и конкурсот за изработка на плакат. Наградени беа двајцата шестооделенци, Мартин Апостоловски и Живко Јанчевски. Ние изработивме плакат за во киното за во Вратница и бевме наградени со две карти за во киното во Скопје Сити Мол. На плакатот има името на киното и има сликовито изразено што ќе има во киното во Вратница. Во киното во Скопје многу убаво си поминавме, го гледавме филмот „Убавицата и ѕверот“. Денеска во киното во Вратница ќе се прикажува филм спорт за деца со почеток од 11 часот, па потоа ќе има филм за возрасни на тема наука со почеток од 13 часот и на крајот ќе се одржи филм за млади на тема музика со почеток од 18 часот. Иницијативата „Наше кино“ ја спроведува Здружението „Среќен живот“, поддржана од Националниот младински совет на Македонија во рамки на кампањата „Мрдни со прст“.